Здраво, Македонијо! Здраво на сите, освен на оние кои викаа ура на 3 март. Поздравявам ви по случай 3 март, националният празник на Република България. Овој крик ура сигурно сте го чули и на едно друго место. Ајде малку повеќе за 3 март. Денот на Сан Стефанска Бугарија, која е всушност руска творба која што никогаш не заживеала на терен, но сепак им користи на нашиве соседи кога со фашистите и нацистите решаваат да си ги остварат влажните и лажните соништа. Зборував за ура поради 3 март. Еве ви го истото ура на друг датум, но со ист лајт мотив. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България. Интересно е што на овогодинешната парада по повод 3 март, денот на Сан Стефанска Бугарија, кога ги цитираат своите херои, кога ги редат сите своји херои од историјата, не го споменуваат цар Борис, но сепак сето ова славие е за датумот кој го инспирирал и Бориса да се заортачи со Хитлера и Мусолинија и да ја окупира Македонија. Не се, одиме понатаму. И Сан Стефанският договор става генератор в българските стремежи към единство. А възрожденският процес продължава и след 1878 година в източна Румелия, Тракия, Македония, с въстанията, Кресненско-Разложкото, Горно-Джумайското и Линденско-Преображенското. Слушатели, бугарската преродба продолжувала и после Сан Стефано во Македонија со Илинденското, Кресненското и Разловечкото востание. Ова не е говор на омраза, ова е говор на магични печурки. А сега, повторно, Румен Радев. Преди 145 години на днешната дата възкръсва България. Во Сан Стефано воскреснала Бугарија. Ајде да видиме како. Армията на руският император Александър II съкрушава Османската империя. Малку како со грудка во грлото, ама си кажува. Сан Стефанска Бугарија е руска измислица и руски интерес на Балканот. Тоа си го знаат и обичните граѓани. Еве како тие го прославија 3 март. Ура! Ова што го видовте се паради со бугарски и руски знамења на 3 март низ улиците на Бугарија. Земја од Европската Унија, која што Унија е малтене во барем економска војна со Русија. Злобниците би рекле дека Бугарија е рускиот тројански конј во Европската Унија. Конј кој патем ја спречува Македонија да се развива, сонувајќи руски проекти како Сан Стефанска Бугарија. Днес, за втора година, посрещаме празника, когато в Украйна бушува война. В нея се избиват мъжете, чието деди заедно освобождаваха родината ни. Това е и наша болка. Пожарът на войната хвърли искри, които могат да подпалят и нашата черга. От нас зависи да не го допуснем. Да не допуснем бесовете да обладаят и нашите души. Нашата реч
и нашите действия. Даде, никако не дозволувајте да ве преовлада бесот, освен кога е во прашање Македонија, за да се ослободите од наталожената фрустрација. Ние сме ви психијатриска сеанса. Недопустимо е над България да се веят други знамена, освен родният трибаграник. Така е, а во Скопје смее и мора да се вее знамето и на цар Борис III, соработникот на Хитлер и Мусолини и бугарските знамења. Ако не се веат, тоа е омраза и заслужуваме вето, нели? Океј, одиме понатаму. Преди век и половина възрожденците се захванаха да градят държавността на нова България. Не. Пред век и половина русите решија да прават своја експозитура на Балканот преку Бугарија. Стожерите на тази нова България бяха просветата, армията, демократичният идеал на апостола. Не, товариш Радев, стожерите на тази идеал беа руските интереси на Балканот. Ама ајде, биди уште малку позлобен, па да те дотераме каде што треба. И солидарното чувство, че сме един народ в Мизия, Тракия и Македония. Охриѓани би рекле, гром да те оперит, на празникот на непостоечката руска творба, која ем ниту еден бугарин не ја договарал во Сан Стефано, ем не заживеала никогаш, па ни тогаш во реалноста, овој денешен голем европјанин повторно искажува директни територијални претензии кон Македонија. И е уште погадникав. Да, можно е и тоа, почитувани гледачи. Днес всички тези стожери на държавността са подложени на атаки. Намират се хора, които предлагат да разоръжим армията в разгара на войната. Намериха се политици, които загърбиха нашите сънародници край Вардар. Види, повторно европејски думи. Никако да ја разоружате армијата. Спремајте ја да ги ослободи вашите сонародници крај Вардар, кои се заборавени од некои политичари. Моја Европа, на кое дередже дојде? Скъпи съотечественици, войната с миналото е път към саморазрушаването. Историята не е слугиня на политиката. Тя е идентичност. Тука Радев кажа нешто што реално секој треба да го знае, но да го преведеме за специјалните потреби на нашата влада. Вели, историјата не е слуга на политиката. Прво, речиси секогаш историјата била во служба на политиката и второ, во моментов, вие наши соседи, на измислена историја ја базирате агресивната и антицивилизацијска политика кон Македонија. И трето, рече, историјата е идентитетот. Тоа е точно. И кога преговараш за историјата, како што преговараме ние, преговараш за идентитетот. Слушаш ли бе, таче? Някога възрожденци, будители, опълченци, строители на съвременна България възкресиха родината. Те пишеха история. И ова е многу точно. Тие кои ја ослободија Бугарија, односно русите, пишуваа историја, односно им напишаа на бугарите историја каква што им одговараше, за да го шират нивниот интерес на Балканот. Одиме понатаму, повели колега Радев. Народ, който допусне да подменят историята му, е обречен да изгуби свободата си. Ова, да го слушате и да си го вратите многу пати, дури не го научите на памет. Како закана, како совет, како сакате. Народ, вели Радев, кој дозволува да му ја менуваат историјата, ние сме тој народ, е проколнат и да ја изгуби својата слобода. Што сака да најави Румен Радев? Сетете се повторно сега на историските комисии, кои ги подпиша Зоран Заев у уста. Нашето призвание не е да я пренаписваме. Нашата задача е да я съхраним, за да пребъде България. Со среќа да ни е во преговорите со Европската унија. Што друго да кажам? Затова днес отдаваме почет на нашите национални герои, на войните от армията на цар Освободител, на всички онези, които век и половина градиха и браниха България. Ова чисто да не заборави некој. Царот Ослободител е Александар II, рускиот цар. Благодаря на всички вас, които днес с присъствието си
отстоявате историческата истина. Честит празник, да живее България! Нека живее. Ке речев и голема да растит, ама не. Инаку таа која ја славите вие на 3 март, Сан Стефанската, никогаш реално не ни живеела, освен во влажните соништа, што и не е некое зло. Секој може и смее да има влажни соништа. Проблемот е што тие соништа ги озаконија едни наши дереджиња кои ви подпишаа некаква измислена заедничка историја, базирана на тие ваши влажни и живи соништа. Како ова дередже, например. Сакам да испратам порака до сите граѓани на Бугарија. Ние сме братски хора, същи народ. Оти ние немаме споделена историја, немаме ни вкрстена историја, имаме заедничка историја. И тоа е заедничка. А и тој кој дојде после него, го следи неговиот пат, неговиот аманет. А тој пат води кон тоа еден ден да се дел можеби од свечената прозивка на 3 март, во која комшииве си читаат владетели и значајни бугари од историјата кои што биле најзаслужни според нивните гледишта за нивната денешна држава. Па тоа изгледа вака. Ще бъдат произнесени имената на почитани личности в българската история. Хан Кубрат, създател на първото държавно обединение на българите – Велика България. Ювиги хан Аспарух, Родоначалник на първата българска държава на Балканите. хан Крум Страшни, И сега тука еден ден додајте ги. Зоран Заев, Бујар Османи, Никола Димитров, Димитар Ковачевски Таче, Артан Груби. Овие имиња реално се уште е прерано да ги читаат во Софија на 3 март, но на добар пат се. Сепак, без очајување, во оваа свечена прослава знаете дека ќе слушнеме и некои за нас прилично познати имиња. Одиме со ред. цар Самуил, Организирал отбраната и защитата на България срещу византийското нашествие. Него како? Си се повикуваат директно на бугарската држава во средниот век. Джона мене каде е средниот век? Пред едно 2-3 недели беше. И за истиот народ и за истата држава се работи нормално. Румен Радев и цар Самуил, па тоа се од 2 мајки деца. Сирма войвода, Карпуш войвода, Оглавил въстание срещу османското владичество през 17 век. Сирма војвода, Карпош војвода, сеа бе чисти българи. Идемо далje за исте паре. Димитър Поп Георгиев, Димитър Поп Георгиев, Стој. И Димитар Поп Георгиев Беровски, лидерот на македонското востание, во чии устав, во чии правила изречно се зборува за македонски народ и тој да ми ти бил бугар. Инаку, во правилата и во преамбулата на правилата на востанието, на македонското востание, стои: со нашата крв, што ја пролеваме низ полињата и горите македонски, ние служиме како македонска војска на Александар Македонски за слободата со нашата девиза слобода или смрт. Димитар Поп Георгиев Беровски е началник на штабот на востанието. Во правилата за востанието се вели, се зборува за македонци. Востанието се нарекува македонско. Ама, комшииве велат дека било бугарско. Болест. И болестите не запираат тука. доктор Христо Татарчев, Основател на вътрешната македоно-отринска революционна организация. Гоце Делчев, Дамян Груев, фелдфебел Христо Чернопеев, Борис Сарафов, Христо Матов, Пере Тошев, Пито Гули, Васил Чакаларов. Нели? Познати имиња на една воена парада на која се вели дека еден народ живеел во Мизија, Тракија и Македонија. И сите дејци на ВМРО наредени еден до друг. Еј, химната ни ја раскажаа. Гоце Делчев, Пито Гули, Дамян Груев, Сандански! Еј, абе каде ви е Јане Сандански, бре, еј? Абре, зошто не го спомнувате и него, бе? Абе, срамота, мислам голема срамота. И нека нашият земен поклон бъде най-свидният израз на святи чувства, що питаем към сияйната слава на войните. Герои на България. поклон. Дълбок поклон пред паметта на героите, загинали за свободата на Отечеството ни. Ете, откако ги прочитаа позначајните дејци за бугарската кауза, без да ги спомнат пророците, Атлантида, марсовците, Јане Сандански, римјаните, кинезите и персијците, соопштија
дека длабоко им се поклонуваат на нивните херои. И тоа беше отприлика таа добрососедска прослава на 3 март, денот на руската творба Сан-Стефанска Бугарија, која иако никогаш не постоела, ги одржала живи отворените претензии на соседите кон Македонија. Нашиот пандан на Румен Радев, Стево Пендаровски, не е толку строг и агресивен кон соседите како што е Румен Радев. Напротив, баш е љубовен. Al mogu ti kako zatreba. Miljevavi, kako si? Pozdrav. Miljevavi. Држава со вакви челници не треба да се грижи за својата иднина, ама буквално, ене Румен Радев ке се грижи. Ама отпорот бил секогаш жив. Така и вечерва. На овие теми ке зборуваме со фантастичниот професор доктор Бранислав Светозаревиќ. И знаете дека ќе биде прејако. Останете со нас, часот по историска вистина започнува веднаш. Вечерното шоу продолжува со разговорот во студио. Оние кои гледале една од претходните 3 емисии знаат што ќе се случува вечерва. Оние кои прв пат гледаат емисија со професорот Бране Светозаревиќ, ви честитам, направивте стварно одличен избор да ја поминете оваа петочна вечер во која што зборуваме со факти, зборуваме за вистината, не зборуваме за некакви си измислици какви што гледавте во воведниот дел на оваа емисија. Бране, добро вечер, добре дојде. Добро вечер. Директно одиме straight to the point. Претходните 3 емисии кои сака ги има на YouTube, може да ги најде да ги погледне. Ти ми кажа за денеска дека ќе почнеме со некои нови документи, ексклузивни документи. Во суштина и во историјата има нешто што е ново, нели? Нешто потпикнато во некоја книга, во некоја архива, па луѓе истражуваат, постојано бараат, наоѓаат. Зашто се работите, молам да ми кажеш? Така е, ова сега што го најави ме потсети на констатацијата дека бугарската наука во однос на Македонија, историска наука, нема ништо ново во последните 120 години. Ги препишуваат едните те исти факти, кои сметаат дека да, така наречени факти, но македонската наука е во една сосема друга ситуација, каде што секојдневно во овие 80 години изнаоѓаме документи за наша среќа низ целиот свет и тие полека стануваат дел од она што македонската наука во иднина се надевам дека ќе може и во образованието да го внесе, особено и на факултетите и така натаму. И еве по тој повод што ни носиш вечерва? Многу интересен напис во списанието на македонците од Пиринска Македонија, Народна волја. И за ова прилика ги поздравувам сите македонци во Пиринска Македонија, да ги поздравиме. Да, најголем поздрав и за членовите на ОМО Илинден, така председател Стојко Стојков, многу почитуваниот, и Иво Костадинов, авторот на овој текст под наслов Македонија, македонците и македонскиот народ во руските архивски документи од 16 до 18 век. Може да покажеме, го имам. Може да се прикаже. Сега ќе поминеме само она што се вели летечки, затоа што се работи, станува збор за огромен број на документи од руските архиви. Од 16 до 18 век. Од 16 до 18 век, значи нешто што уште еднаш потврдува дека македонскиот народ бил многу познат во Европа, во структурите на властите, во царските канцеларии, во администрацијата, во војската, секаде македонците биле присутни. Векови милениуми пред Тито да ги измисли според бугарското толкување. Да, токму така. И ова сето само го дополнува оној мозаик што го претходно го кажавме. И навистина, ако некој го побара ова страница на Народна волја, ќе може да ги добие, затоа што внатре има, можеш да покажеш многу линкови преку кои секој читател и особено науката ќе може да пристапи. Фототип на оригиналот на документот на кој што се повикува авторот документите од 17, да речеме 16, 17, 18 век. И сега има, например, исто така линкови од средината на 19 век, издавани од Руското царство,
например, може да се издвои тука она 50-томна историја во тие 2 века. Добро. Во еден само дел, неизин, како што вели Иво Костадинов во книгата, има над 39.000 документи. И огромен број податоци за Македонија и македонците во Русија. Таму се тие представени како македонска нација или представници на македонскиот народ, македонци и единствено како такви. Што само укажува на тоа дека пред 2 емисии чинам спомнавме дека македонските историчари ги чека огромна работа. Само ги спомнавме во таа прилика, ако се сеќаваш, Ватиканскиот архив и архивите во Русија, каде што тврдам дека следните 100 години има работа за сите историчари. Но интересно и тоа што го кажа, во однос на бугарските тези за Македонија, 100 години нема ништо ново, тоа е што го имаат и со тоа жонглираат, а од друга страна ние постојано наидуваме, еве на пример, овдека гледам за во еден од цитираните документи, нели, за един човек се самоопределил като македонец и роѓакон на име Стефан, и че тој бил единствениот славјанин од Балканите во универзитет. Само да кажем како еден прост пример. Тоа е 1717 708 година претходно исто се споменуваат во таа некоја школа во Москва македонци. Ова се секаде, мислам, цитирани документи, ги истражувал некој, ги ископал по архивите. Овие сите се објавени, сега замисли. Ама овие со синот, ова се линковите, во толкав број се што навистина ќе треба цели институции да работат за да ги поминат. Може да замисли што значи еден дел таму од тие документите. Има 39.000 страници или на пример 39.000 документи. Исто така има овде на многу линкови кои директно им овозможуваат на читателите да ги отворат книгите од 19 век во кои тие се историски книги во кои се зборува за претходните векови и каде што се споменува македонскиот полк, офицерите македонски, семејства цели има, на пример при крајот таму има на пример конкретни имиња. Еве, да речеме. Поентата е дека и покрај официјалната политика на Русија, која што одлучува да се заземе за Бугарија и преку Сан Стефанскиот проект да ги спроведува своите интереси на Балканот, документ е документ, архива е архива. Да, документ тие едноставно ги објавуваат. Историјата 50 тому објавуваат тоа што има. Да ги избришат со гумичка или со коректор, да нема македонци. Така. Еве, на пример, спомнавме имиња 1754, таму при крај веќе, да речеме, кај генерал мајор Шевич во неговиот список кој биле на пример вели поручник Константин Попов на 40 години од македонска националност. Да, женет со 3 сина. Ѓорги Петров македонец. Ѓорги Петров 43 години македонец, женет со 1 син. Македонец. Ете така. Антон Добранов македонец, така. Одлично, одлично. Значи овие се прекрасни работи. Овој документ може, еве, јас да им кажам кој е заинтересиран, ако има некој ентузијаст историчар од нашата публика, нека ми се обрати на Facebook, ќе му го пратам овој Word файл, ќе може да си истражува. И сите други, слободно, мислам, нам ни требаат нови млади историчари кои ќе работат на ова. Ти си ми кажал, има терен голем за работа. Сега си ми кажал во скромна атмосфера, не сакаш да се фали со тоа, но јас сакам да те пофалам дека поради твојот труд многу луѓе се инспирираат, се мотивираат да истражуваат по своји канали на специфични места и да ти праќаат документи. Дали тоа значи дека целиот свет, односно македонците во сите точки на светот ќе ја помогнат сериозно оваа битка што Јас искрено очекував позитивни реакции, меѓутоа ова сега веќе еден планетарен проект. Се јавуваат цели екипи има и поединци низ целиот свет кои носат документи, истражуваат по архиви. Едноставно со дигитализацијата на архивските материјали веќе нема никаква бариера, не може да ги спречи македонците да ја истражат својата историја. Например, еден наш македонец од Америка, глумец е
и познате, меѓутоа, еве, бидејќи не сум го прашал дали сме Добро, да, не мора името, не е важно. Ми донесе USB со 360 книги од симнати, од дигитално од библиотеките во Соединетите Американски држави, Во што има нешто кој документи има за македонците од 15 до 19 век. Колку сакаш денот да трае, бране, за да може сега завршиш? 48 часа доволни ли се или 240 часа се малку? Не, мислам дека од емисија во емисија само ќе се предомислуваме, само ќе менуваме. Да, како почнавме на почетокот скромно и две емисии, не, ајде не две-три емисии. Да, ми беше доста интересен, да. Ајде, не, види, ова е многу голем материјал, две па трилогија, па после ми велиш 30 логија, сега веќе... Дали во 50 ќе опатиме се. Ајде да го направиме она што најдобро знаеме да го направиме, нескромно да кажам, односно ти водиш, јас со моите цивилни прашања, констатации, вака само да ја надополнам приказната. Денес што ќе работиме? Јас пушти во најавата дека е една многу интересна тема, дека ќе зборуваме за пропагандите. Да, тоа е исклучителна тема која еве дојде на ред и хронолошки да ја обработиме, меѓутоа тема која всушност и една појава во македонскиот живот, општество, како да кажам, и политика, и воопшто во целокупниот живот на македонците остави траги до денес. Негативни се разбира, последици од овие туѓи пропаганди во македонското национално ткиво. И токму во периодот кога навистина веќе почна да се развива таа така наречена македонска чаршија, македонска интелектуална елита, кога се создадоа одлични услови за се подигна и првото мощно организирано македонско востание со центар во Кресна, на се настапија жестоките пропаганди од соседните мислиме на Србија, Бугарија, Грција, претежно. Потоа Романија и уште низа други пропаганди кои навистина оставија многу тешки последици. Но затоа мора да ги поминеме, да ги условно кажано разголиме низ документи, да видиме што тие правеле, кои биле намерите, како македонците гледале на тоа, како реагирале на тоа и така натаму. Бидејќи ова е сето периодот пред да дојдеме до македонско востание и линденско востание, балкански војни. Така, да, за да можеме да ги разбереме гледачите оние документи што ќе ги читаме. Понатаму да бидат за нас јасни. Имено оваа тема е мојата прва тема на истражување пред 30 на години и единствениот човек, да, од тука почна, да, фактички морам во оваа прилика да му се заблагодарам на професор доктор Михајло Миноски, кој ме откри на некој начин. Јас бев студент кој сосема нешто друго си работев и добро ми беше еден лагоден живот имав и историјата ми беше искрено онака како хоби, задоволство, а сосема друго, приватно работев нешто, да. Меѓутоа, после дипломскиот работа, одбраната дипломската работа, односно претходно малку, кога сакав да изберам тема, се одлучив кај него и професорот Миноски вели, што имаш идеја? Па викам, ете, таму сте изложиле 10 теми, јас одбрав 2-3, некој од нив може да биде за дипломска и тој ме изненади. Ми вели, Бране, остави тоа за препишувач. Одлично. Дали тебе, ти си ми активен, си ми бил секојаш на тие вежбите, дали има нешто што те копка, што те интересира, што нешто ќе те повлече да направиш твоја тема. Знаел како да те вовлече уште повеќе во магијата на историјата. Тоа е клучниот момент. И тогаш, без размислување, му реков, ме интересира, ме копка, а не го пронајдов тоа во литературата. Зошто и до ден денес во Тетово некои семејства ги нарекува србофилски, некои бугаромански. Не се ни бугарски, ни српски, туку бугаромански и србофилски. Од каде е таа поделба? Зошто?
Тоа е 19 век. Зошто и сега во 20 век, кон крајот на 20 век, се соочуваме со вакви последици. И влезе во материјата. Тоа е тоа. И ми помогна, ми укажа на кои фондови можем да работам. Значи, тоа е доста необична ситуација, дури и денес, да дипломската се истражува повеќе во архивите, отколку во литературата. И јас целосно, фактички, може би 90% ги истражував архивските материјали. Ти си денес доктор на науки доктор на историски науки и магистар по архивистика. Така, да. И ова што ќе го гледаме денес, може да кажеме, бидејќи првата тема со која што сериозно си земал да се бавиш, да. Резултат на 30 годишно истражување, 30 годишни анализи, 30 годишно искуство. Да, покрај многуте други теми кои сум ги работел, ова никогаш не сум го оставил. Значи, секогаш се навраќам на оваа тема, затоа што е бесконечна. И од тогаш произлезе и првата книга моја, под наслов Српската и бугарската црковна училишна пропаганда во Тетово и Тетовско 1860-1903. Ова е една многу интересна тема и сите ние, обичните граѓани, кои што за пропагандите учеле и во 7 одделение и во 6, не знам кога учевме, дека имало политики на асимилација, денационализација и толку во 3 реченици да. Завршуваме. Сега ќе ни го објасниш тој свет за да сватиме што овде се случувало пред 150, 60, 70 години и една благодарност јавно до професорот Михаил Ломиновски, доколку не гледа, верувам дека не гледа, покрај се што досега сторил за македонската историографија, тоа што правилно го насочил професор доктор Бранислав Светозаревиќ. Тоа е вистински професор, тоа е вистински дипломската лидер во областа. Дури ми понуди да останам на факултетот, но јас бев убеден дека не е тоа што... Ти си малце планинарски дух. Кога, се занимавав со многу други работи. И тој и професорот, покојниот професор доктор Димитар Димески, кој ми беа во комисијата, Димитар Димески рече, колега, имате истражувачки нерв. Тоа е нешто што поретко го има. А професорот Миновски рече, имаш идеја, кај нас 98% вака, рече. 2% се само со идеја, 98% учат на памет. И така некако ме мотивира и на крај ми река, добро, во ред, барем вака, ќе ти пишеме една препорака писмена, ги чувам тие со нивни подписи, да можеш слободно да истражуваш и оваа дипломска која далеку ја надменува рамките на дипломска, да прерасне во книга. И тоа е твојата прва книга. Во таа замка се фатив и до ден денес. Многу ми е драго, Бране, и ајде сега да почнеме конкретно. Имаш многу да ни раскажуваш. Има многу, јас ќе се трудам да бидам по-концизен. Добро. Пред да настапат пропагандите, спомнав дека веќе таа нова македонска интелигенција и покрај сите влијанија, да речеме, оние руски за побугарчување на македонците, не успеале и сите тие преродбеници први и покрај туѓата маркација продолжуваат да го развиваат и да објавуваат книги на македонски народен говор, и граматики, и буквари, и песни, и збирки и така натаму. И во овој период голема улога играат македонските црковно-училишни општини. Добро. Тие се формираат со реформите кои во Османлиското царство се случуваат во првата половина на 19 век. Да не ги заморуваме со тие кои се реформи, меѓутоа тие реформи овозможуваат на христијанското, не муслиманско население, да обновуваат стари цркви, да градат нови цркви, да објавуваат книги на народен јазик и други помалности, меѓу кои и да имаат своја една локална самоуправа, да ја наречам, да, разбирам, преку тие македонско црковни училишни општини, каде што одборите на црквите, црковните одбори, имаат право да формираат и училишта, и во тие училишта да се учат дечињата на македонски народен јазик.
Значи добиваат одредени бенефиции за да се еманципираат малку повеќе. Да се еманципираат и тоа доведува навистина до еден напредок. И иако првите учители се црковни лица кои знаеле да читаат и кои знаеле повеќе не биле школувани, живот, не биле школувани како педагози или далеко од тоа. Тие се така наречени келини училишта, во кои првите ученици имале можност да се описменуваат. И се пропагандите се увидуваат да ги злоупотребат фактички. И сега овие училишта кои таа мрежа на училишта се формирала низ цела Македонија. Со појавата на пропагандите... Зборуваме за географска Македонија. Да, географска Македонија, каде што пропагандите полека почнуваат да водат борба за освојување на тие црковно-училишни општини, училиштата, црквите, да внесуваат своји свештеници, да наместат стожерни места за... И тоа започнува некаде од средината на 19-тиот век, но да прво да кажеме вака, општо за пропагандите. Добро. Кажавме кои пропаганди действувале, потоа имаме видови на пропаганди. Црковна, училишна, економска и вооружена на крајот. Ако други ве не фатат коренче, на крај оружјето ја шири пропаганда. Ако не може со арно, ќе може... Ако не милом силом. Така. Добро. Пропагандите имале своји извршители, инструменти и методи. Сега, во извршители, платени свештеници, учители, агенти, влијателни личности, конзули, дипломатски работници, новинари, придобиени или заблудени луѓе и платени воспитаници, студенти, печалбари, научници, како домицилни од државите кои ги организираат пропагандите, така и платени научници од големите држави кои се приклонуваат кон тие пропаганди. Значи, ќе видиме навистина сите возможни општествени слоеви. Тоа се милионски суми. Ова не е на памет, ова е во документација стои, има потврда за ова. Замислете 4-5 пропаганди на теренот на Македонија со олкава машинерија, со толкави средства, милионски, ќе имаме можност оригинални документи да читаме, да се уверат гледачите со што се соочиле всушност македонците. Јас да ти кажам, јас знам дека туѓата пропаганда и ден денес постои, функционира на посебен начин, можеби и пожестока, бидејќи повеќе механизми има отколку порано, но добро еве вака да знаеме дека и во 1860 биле потплаќани новинари за да шират грчко или бугарско влијание и во 2023 година имаме разумна причина да се сомневаме дека постојат такви случаи. Само ќе те потсетам, не знам колку се сеќаваш на тој момент, имаше истражување во Грција, потоа го заташкаа, го занемарија, во кое стоеше дека од црните фондови на грчките служби се плаќале новинари во Македонија. Така е. Никој не се нафати на таа приказна озбилно, бидејќи веројатно и од Македонија тешко се работеше, а во Грција ја заташка. Новинарот ја објави уште еднаш прокоментира, после заврши таа приказна, можеби тој некако се задоволил или офајдил, или можеби бил под некоја закана, но во периодот разумно ли е да претпоставам дека кога Грција запна ни го менува името и нели тој конгломерат на сили си го најдоја Нобеловецот од Муртино и таа негова тајфа и Никола Димитров и екипата, дека решиле да стимулираат и македонски новинари кои што ќе им така дуваат во едрата на овие кои што тргна да ни го менуваат името. Па мислам дека си скромен. Не новинари, и медиуми. Значи, лесно... И експерти, и невладини... Кафански аналитичари, значи, какви нети луѓе гледаме на телевизија, кои зборуваат... Се чудиш зошто го зборуваат тоа што го зборуваат. Тие се експерти за политика, за економија, истиве луѓе ги гледаме. За ладна фузија, за сида, за корона. Да. Тоа е чудо едно. Значи, навистина сме преплавени, ние сме бомбардирани, тоа не е никаква тајна. Значи, секој може да препознае. Јас верувам дека гледачите кога го слушаат ова, овие се од 19 век методи. Корените, на она што денес го живееме. На она што денес да го објасниме. А во 21 век само по-софистицирано се употребуваат
софистицирани Но принципот е за жал инструменти, исти е. Милум или нема- силум или со апсолутно, помош на тогаш. пари Ништо да друго. најдеш фокални точки во општеството кои што ќе го емитираат твојот интерес да, и ќе тоа ги е. убедуваат другите во Така е, така. туѓата вистина. Да. Добро. И тоа е една светска појава. Така е. Не сме изелили. Сега, во инструментите би ги навел конзулати, трговски представништа, училишта, цркви, книжарници, аптеки, учебници, литература, списанија, календари и методи. Туѓо национално образование и јазик. Етно религија преку милет системот. Стипендии за учење и студирање. Подкуп за влијателни лица. Одземање на имот на печалбари. Прикривање, негирање и игнорирање на пишаните факти во корис на македонците. Подкуп на властите, закана, принуда, насилства, убиства и прогони. Судења и казни во соработка со османлиските власти на пропагандите. И фази на пропагандна дејност, почетна фаза која изгледа доста наивно, потоа организирана црковно-училишна пропаганда, па она која се усовршува и на економски и на на друг план, финансиски и на крајот после 903 година, после неуспехот на Илинденското востание, а направија многу за да не успее тоа востание, влегува со четите од сите страни и Македонската револуционерна организација која го контролираше теренот се соочи со невидена битка од сите страни. Значи, доволно, воопшто и не мораше веќе османлиската држава да интервенира, ако сакаше. Доволно беше само што овие вметнати туѓи вооружени пропаганди преку четниците, андартите и врховистичките комитаджи направија пустош на теренот на Македонија. Сепак, и покрај се, остана еден дел од револуционерите и интелектуалците, преживеа физички и успеа да го надминат и овој најтажен период, најстрашен период на македонската национална мисла и идентитет низ пеколот, за да повторно се соземат во следниот период после војните балкански и за да направи следната генерација после Првата светска Тоа е војна феноменот исчекорот кој на Македонија обстојува и покрај се. Влегуваме во книгата? Влегуваме во книгата. Може ли да го цитирам Крсте Мисирков? Многу ми се допаѓа таа воведна... Токму тоа. Значи, цитирај го за да видиме дека македонските интелектуалци биле сосема свесни за улогата на... Ова е кој се има книгата, страна 246, странските пропаганди во Македонија и нивното негативно влијание врз развојот на македонската национална мисла и име од 1870 до 1912. Еве го Крсте Мисирков. Само одделното македонско национално самосознање кај нас ни даат морално право да се бориме против барањето на малите балкански држави, да се раздели нашата татковина и да се бориме против пропагандите што готват почва за дележ. Крсте Мисирков. Супер. Многу јасно. Да. А еве сега и во детали оди Теодоси Гологанов. Тоа е на следната страница, третиот пасус. Да. Теодоси Гологанов уште во 80-тите години на 19 век исто така ја прозрел политиката на екзархијата како национална институција на туѓ народ и држава, односно на Бугарија. И вика, светата наша екзархија со својата црковна и просветна дејност тука во Македонија врши всушност најмизерна задача. Му го одзема името на еден народ и го заменува со друго. Му го одзема мајчиниот јазик и го заменува со туѓ, за да обезбеди на својата влада и своите бугарски чорбаџи да си ја прошират трговијата и на туѓа територија. Ова како да е пред 5 минути пишувано, а не пред 140 и да, 140 години. Да. Можеш да замислиш. Му го одземаат името, му го одземаат мајчиниот јазик. Зошто? За 100 хамбургери, како што коментираме ние. И најстрашно е што сето ова го прават и во соработка со
луѓе од Македонија, кои што ете ќе дознаеме и за колку парички И за колку парички действувале тогаш, а само ќе замислуваме за колку парички действуваат денес. Јас ќе те замолам да скокнеме некои страници, Ајде. затоа што ова е сепак голем материјал. Преобемен материјал е, да. Ќе издвоиме сега Страна? страна 252. Добро. Ќе издвоиме сведоштва, односно на тогашни странски аналитичари кои ги наблюдувале состојбите и биле одлични познавачи од Германија, од Русија и од Британија и ги опишуваат пропагандите. Добро. Еве, например, Ернест фон Хесе Вартек, 1851-1918, забележал голема борба на пропагандите за Македонија и тоа го објавил во неговата книга Балканските држави и нивните народи во 1917 година. Но обсервациите му се од 1872, така? Така е. Националните пропаганди, вели, од соседите кон Македонија изразени преку политиката, религијата, училиштата и бакшишот, браво. Има цел да ги привлече македонците на своја страна. Дај ми пари, ке се чинам бугарин, како беше она? Така е, да. Како говореле некои, што земале бакшиш бак. Потоа авторот Кирилов, рускиот автор, тој е многу исто аналитичен. Во една обсежна новинарска статија од 1903 година дава голема анализа на историјата на македонското ослободително дело. Прво го опишува. Овој Кирилов, извини, од каде? Од Русија. Аха, Русија, значи, добро. Од 1878 од македонското востание почнува до 903 до Илинденското. Да. Со посебен осврт на действувањето на странските пропаганди во Македонија и последиците од тоа и во врска со тоа вели. Положбата во Македонија е зачудувачка. Целата земја е покриена со илјадници училишта и други различни образовни институции, бугарски, српски, романски, грчки, а исто така и со различни мисионерски, американски, француско-католички, германско-протестантски, италијански, турски и така натаму. Значи, човекот гледал што се случува и се чудел. Не можел ни да го објасни со прости зборови, него бил зачуден од тоа колку се во Македонија се измешани интересите. Имено. И имаме овде една табела. Еве табелата, прочитаја. Значи, во просветниот систем тогаш дека има... Тоа е негова табела. Негова, да. Добро, на Кирилов. Да. Екзархиски, односно бугарски училишта, 1143. Патриаршиски, односно грчки, 1443. Српски, 226. Католички, протестантски, нели тие мисионерските, 26. Вкупно, 1000... Од 78, 903 тој период. 2838 школи и 156.780 ученици. Ова... сега, Богдан, можеш да замислиш што значи 30, 40, 50 години генерации на македонски ученици кога одат на училиште ги учат дека се грци, срби, бугари, романци и така натаму. И после тие воспитаници за тие 40 години завршуваат училишта, стануваат занаечи, некои стануваат студенти, некои стануваат политичари. Замисли каква е тоа армија антимакедонска. Значи, така е, со потенцијал да биде таква, да. А низ овие училишта поминали сите наши револуционери од Илинденскиот период и интелектуалци. Например, Крстен Мисирков поминал и низ грчко, и низ српско, и низ бугарско, за да на крајот рече не, јас не сум ни грк, ни србин, ни буганин, јас сум македонец. Дури до Александар да се врати. Замисли колку им треба на овие луѓе да ги надминат сите тие пропаганди и да се навратат на македонската колективна меморија, да се навратат на се она што го добивале од своите предци. Што тоа не е лесно како што е денес. Денес, нели, имаме изградена држава, имаме историска граѓа, имаме интернет, имаме живи сведоци, така имаме милиарда историски документи. Забелешката ти е одлична, затоа што освен она училиште кое го учи детето, друга алтернатива нема, освен ако дома ако му зборуваат и му кажуваат
дома, За да Самуил, речеме, за крале Марко, за тоа Филип и Александар. Нели, меморијата. Зборуваме сега за нешто да може да го провери тој податок на друго место. Сега ти имаш овде бугарска Википедија, ама имаш и македонска, имаш и на англиски. Така е, и да. така натаму. Да. Тука немало такви можности. И сега единствено пропагандите се бореле за колку ќе можат да приграбат ученици од другата пропаганда. Значи, тие меѓу себе вршеле такви некои пропагандистички активности и во тој период странските наблюдувачи тоа го нарекле лов на македонските души. Бидејќи овде никаде нема македонска школа, Охридска архиепископија нема исто така. Нема. И овдека нашиве комшии се тепаат меѓу себе за, зборуваме, географска Македонија, не е за Вардарска, него за географска Македонија, и овие настани ќе придонесат и до разврската во балканските војни и поделбата на Така е, ќе завршат со таа голгота. Сега, Кирило вели, како што действува странските пропаганди на теренот од Македонија, така и врши и значајни пропагандни активности и врз македонските печалбари, ученици, студенти кои престојува во нивните држави. Имено, тие ги имале списоците на македонските печалбари и преку нивните служби барале им се заканува дека нивните екзистенција ќе биде доведена во прашање, доколку не ги убедат нивните најблиски членови на семејствата во Македонија да се изјаснуваат како бугари. Значи по секој возможен начин. И директно на терена и преку не се бирале. Преку емиграцијата, нели се пишете сите вака. Знаеш дека во мала Преспа денеска истото се случува со бугарските пасоши. Дека луѓе кои што од економски причини зема, бидејќи многу е беден, сиромашен е тој дел во Албанија. Јас знам, разговарав и со Васил Стериовски и со други луѓе од таму, поздрав и до Васил, прекрасен човек и голем борец. Се соочува со огромна потешкотија на терен, бидејќи овие кои што ги издаваат пасошите, не викам Бугарија како држава или тоа емиграционото нивно како и да се вика, туку разните посредници и мешетари кои што продаваат бугарски пасоши на луѓето кои што се во процедура и едва го чекаат пасошот не за да се реализираат како бугари, туку за да возат камион или да работат нешто по Европа, ним викаат: сега попис имаше во Албанија, па се одложи, па ќе го има пак. Ако на пописот не се пишеш за бугарин, нема пасош. Ова што го пишал Кирилов во 1878 до 903, денес се случува во Мала Преспа. И не само во Мала Преспа, ама добар пример е Мала Преспа и македонците кои што живеат таму. Под каква тортура се? Прости, Бране, одиме понатаму. Забелешката е на место. Сега можеме да продолжиме малку осврт кон секој од овие три пропаганди кои ни се највлијателни. Ќе почнеме со грчката пропаганда како најстара пропаганда и таа започнува, всушност може да кажеме, никогаш не ни престанала, бидејќи Грчката православна црква, Грчката патријаршија, Цариградската патријаршија е званична државна црква на Османлиската империја. Да, така е. И таа успеала со векови наназад да наметне едно име на црквата и на религијата дека е грчка религија. И во многу документи, дури и во Западна Европа, и во Русија исто така, имаме обележување на припадниците на православната црква од Балканот како припадници на грчка вероисповест. Грчка вероисповест. Да. Имаме, например, и обратно, има, например, римска вероисповест, место католици. Има ли во Бугарија грци по оваа номенклатура? По оваа номенклатура во почетокот на 19 век сите граѓани се изјаснувале дека се грци во Бугарија. Во Бугарија и тоа за тоа сведочат најголемите бугарски просветители. Затоа може да посветиме некоја посебна емисија ќе направиме за кои значењето. признаваат дека имале голем проблем со својот идентитет, затоа што им било срам да се нарекуваат бугари, а тоа име го оставиле за селаните. Значи, бугарското име веќе соционим изгубило секаква национална смисла.
Но да се вратиме на грците. Грчка пропаганда во Македонија. Може да кажеме дека со укинувањето на Охридската архиепископија се отвара терен на теренот на юрисдикцијата на Охридската архиепископија да се назначуваат од Цариград нови епископи кои имаат своји задачи за грцизирање на населението. Со такви цели било укината, меѓу другото. Тоа била една од целите, значи на Охридската архиепископија за да се грцизира населението. Но треба овде да споменеме една интересна, но многу тажна појава и улога на самите епископи кои се назначувани грци од Цариград во Македонија. Еве некои извадоци од документи кои сведочат за нешто што од овој аспект, од денешен аспект, значи навистина голема трагедија за македонската и за словенската култура. Може да покажеме режија? На 254 страница. За Игнати Вовелес, предпоставувам. Од крајот на 18 век грчките фанариоти воделе жестока борба против словенското население и применувало различни методи за негово грцизирање. Грчкиот владика Вовелес Игнати ги изгорел сите словенски книги и стари ракописи на кои што наишол при неговата обиколка на епархијата. А во 1792 година скопскиот митрополит Захарија издал наредба да се уништат книгите на црковно-словенски јазик во Марковиот манастир. Истото тоа го сторил и грчкиот игумен на манастирот Свети Наум. Грчкиот митрополит Герасим уништил голем број словенски паметници во манастирот Трескавец. Димитар Миладинов во своите написи сведочи дека купишта ракописи по наредба на грчкиот архиереј послужуваат да се распалат печките. Во 1850 година гркоманот Наум Марин од Струга извршил едно од најголемите уништувања на стари словенски ракописи по наредба на тогашниот владика Диониси. Значи многу елегантно решиле со палење и уништување. Товари на книги. Да се уништи сиот трак на едно оние кои доаѓале. Кој знае какви па докази таму ќе наоѓавме од денешен аспект важни и релевантни. Да, пред се за Македонија, но и за целиот словенски свет. Тоа е непроценливо богатство. Никој не може да предпостави што се е уништено. И ќе останеме за секогаш изолирани и осиромашени заради сето тоа. Така е. Сега во 1844 година во грчкото собрание, се веќе во 30-тите години полека грчката пропаганда ја презема Грција. Добро. Ново формираната грчка држава. Да, има ново држава. Имат и сега лека полека размислуваат на ширење. Во 1844 година се прокламира во грчкото собрание така наречената мегали идеја, која со воодушевување прифатена, а таа ја опфаќа програмата за обновување ни помалку ни повеќе на Византиската империја. Браво, машала. Сега, ако ги земеме и другите програми за обновување на Душановото царство и она за обновување на Сан Стефанска или средновековна Бугарија, за жал, а тоа требало да се, ако би се остварило, територијата на Европа би била многу мала. Да. Овде имаме премногу големи држави на мал простор. Така е. И сето тоа само укажува на мегаломанските апетити на тие малечки држави кои имале навистина вака. Замисли ние да имаме на мегали идеја до Индија да се вратиме. До Индија, да, тогаш и светот ќе планетата ќе биде мала за балканските апетити. Сега мегали идејата поминала низ две фази. Добро. Тоа е првата фаза, но кога почнале да се формираат други држави на Балкан. Првата фаза е на онај жесток национализам, крајен национализам. Каде што требало да ги опфати рамките на Византиската. Добро. Но како се формираат нови балкански држави или како ги формираат некои. Добро. Ги формираат реално. И така во втората фаза, во поглед на Македонија, се сведува само на
60% од територијата на Само толку Македонија. се задоволили. И линијата е спуштена јужно од Разлог, Неврокоп, Милник, Струмица, Воден и Преспа. Добро. Тука би завршиле, да речеме, со Грција. Повеќе има, се разбира, во книгата. Добро. Кај српската И за Грција важи, извини, истото што го кажа на почетокот, методот на делување. Покрај палежот на книгите, ова е така една специфика, веројатно, на повторно, значи на да не ги грчката повторуваме. пропаганда. Тука се училишта, Подкупи, училишта, до вооружените акции. Да. До Андартите и андартите. Акциите на андартите се шокантно страшни, како да кажем, немам зборови да ги објаснам. Тие влегувале во македонски села, уништувале, колеле деца, бебиња. Една дигресија од 30 секунди да вкупно да направиме. Спомнав за новинари, медиуми, општественици, невладини организации, грчка пропаганда некогаш и денес. Имаме ли по црквите според тебе вака, можеби, не знам, можеби свесна, можеби несвесна грчка пропаганда и влијание, имајќи предвид дека добар дел од великодостоинците се школувани таму по... Па не треба да ме чуди кога веќе гледам некои грчки свештенички капчиња по нашиве цркви и денес. Тоа укажува дека не мируваат пропагандите. И уште поголем проблем е што тие капчиња се менуваат. Сега е грчка, претходно била друга, утре ден кој знае каква ќе е. Добро, фала ти. Од име на српската пропаганда во Српската пропаганда Македонија е интересна, таа варира. Сега на сите во Бугарија што не гледаат викаат, ајде сега да ве видиме. Да. Ама нека не се смеат. Да, ќе дојме и до нив. Ќе дојде и тоа наред. Значи, тука Србија се појавува, значи, кога се формира кнежеството српско, најпрвин нема некои големи амбиции, меѓутоа и таму се појавуваат луѓе кои веќе размислуваат на обновување на старата средновековна српска држава и териториите. И тука предничи Илија Гарашанин со неговата книга Начертание, кој токму ги зацртува некои такви на Балканот граници. И може да кажеме, да, стратегијата ја прави и секогаш некако како од време на време на големосрпските апетити, како лајт мотив им е некако, им се повторува. Гарашанин се повикуваат на него и така натаму. И Вардарската бановина Македонија доаѓа незаобиколен дел. Некако како предмет најмногу после 1878 година, кога амбициите на кнежеството за Србија да се спои со србите во Босна им пропаѓа заради анектирањето на Босна и Херцеговина од страна на Австро-Унгарија. Тука веќе се соочува со реална огромна сила на која не може да се спротивстави. Желбата за излегување на море не стивнала и сметаат дека најдобро би било сега да се упатат кон југ, кон Егејското море и натаму да ги усмерат своите активности. Така што може да кажеме дека пред војната само имало две училишта во српски, во Велес и во Тетово. Две училишта пред која војна? Пред руско-турската војна. Добро, пред 1877 година. 1877 година, да. И после тоа тој замав кога се воспоставуваат конзулати српски. Добро. Иако, да речеме, обстанала само српското училиште во Тетово, тоа фигурирало како словенско училиште и бидејќи имало локални учители, ја превзеле црковно училиштата општина локални луѓе, тие поставувале луѓе кои не знаеле српски јазик и се наставата се одвивала на македонски говор тетовски или на говорот на учителот. Добро. Затоа што разни учители доаѓале, се договарале од цела Македонија со општината. Сега треба да кажеме дека
најмногу тие во 80-тите, во 90-тите години имаат свој напредок, со тоа што успеваат да се договорат и со грчката патриаршија, да се поставуваат некои нивни луѓе, свештеници и учители во одредени градови, претежно во северниот дел на Македонија, и да школуваат ученици во Белград, Ниш, Крагуевец и така натаму. Да ги школуваат горе. Или, например, во президентската Значи, имале договор за поделба на влијание? Најорганизирана форма е она кога министерот за надворешни работи Ѓорѓевиќ ќе ги повика конзулите од Македонија и ќе воспостави еден правилник како треба да се действува. И тука, например, се предвидува, да речеме, во точка 2, вели, бидејќи нашата пропаганда има исклучиво просветен карактер, нејзини главни средства се учителите, книжарите, свештените лица и агентите во нашата служба. А бидејќи конзулите се наоѓаат на самиот терен, при пропагандата и се во непосреден допир со неа, најубаво можат да оценат во кои размери во одредени краишта треба да се служат со наброените средства. Во точка 3 вели, на име трошоците околу парите на учителите, агентите, книжарите, свештените лица земени во служба на пропагандата, а од сумата одобрена од буџетот на Министерството за надворешни работи за 1891 година за подостојно застапување на државните интереси да се стават на располагање кај Скопскиот конзулат. Цело време овдека ти зборуваш за некакви пари, за какви пари, ево, вика за вонредни трошоци кај Скопскиот конзулат 3000 динари и така. Значи, и српска пропаганда исти методи на делување како и грците. Ова е во документ запишан, ова стратегија? Да, ова се документи. Значи, ова е превземено од... Не си измислувал ти дома нешто дека вака србите делувале, туку ова е решение на министерот Ѓорѓевиќ, така? Така е. Ова е од... Белград 1891 година. Така е. И ова е стратегија, си кажува колку парички каде да се реалоцира... Тоа е од фондот на Министерството за надворешни работи на Србија, просветно политичко оделение, се вика тоа. За застапување, вика, на државните интереси да се стават на располагање. Ние ги имаме овие документи преземено во микрофилмови во Државниот архив. Државниот архив располага со 11 милиони документи преземени од странство. А ево го одговорот на едно прашање што сакав да прашам, зони на влијание, дали си делеле србите и грците? Вика, бидејќи Српската православна црква немала под своја юрисдикција цркви, го насочила своето делување преку Цариградската патриаршија. И оттаму потекнува поговорката, сложни попови во Македонија секогаш мрсат. Така? Така е. Сега ова точкава 5 е интересна. Конзулатите да преземат потребни мерки за посрбување на црковните и училишните администратори во областите на пропагандата. Црковните протоколи, формулари да се печатат на српски јазик и да се воведат во сите цркви каде што е можно. Значи, ова сите го прават. Сега, добро е овде да споменеме дека сите пропаганди, може би врвот на пропагандите во оној миролюбив дел, се безбројните илјадници книги наслови од испечатени од бугарската, српската и грчката наука за така нареченото српско, бугарско или грчко потекло на македонците, преведени на не знам колку јазици низ светот. И сега тие книги, кои можеме да ги наречеме научни во наводници, и денес може да се набават секаде. Дури бугарите ги стално ги делат тие така ги препечатуваат, ги даде Боже милијада пати ако ги препечатат 1000 изданија ќе станат вистина. И сега знаете што тоа е на пример продукт на пропагандата. Да. Сега што е интересно? Тие продукти на пропагандата сега ни се продаваат како готови производи, како некакви крунски докази. И на тие такви, така наречени докази, паѓаат одредени наши и интелектуалци. Затоа се вика контекст, Бране. Значи, треба да им дадеш на работите
контекст, односно да сватиш кој, кога, што и зошто направил. Барем јас така, еве сум се изучил покрај тебе и покрај твоите колеги кои што доаѓале во оваа емисија, бидејќи ја обожавам историјата и ја живееме ние денес како секојдневие и како политичката сила на историјата ја осознаваме по еден друг начин. И ова го правиме затоа што треба да ги разбереме работите и за да се бориме, да не ни продаваат басни, некои такви кои што може би се дел на овие спискови за 3000 динари или за не знам колку драхми погоре или подолу ќе дојдеме и до левовите, да ни продаваат басни за поразлични состојби. Но едно просто прашање, може ли јас вака, како неучен човек за историја, ако бугарите сакаат да не побугарчат, грците да не погрчат, србите да не посрбат, не ли тоа говори нешто дека не сме, да го цитирам Војо Стојановски, грци, бугари и тоа срби? За целиот свет значи дека едни со други, со трети се побиваат. Нели? Се анихилираат, така и на целиот свет му е јасна приказната, но овдека сепак тие се обидуваат да влијаат врз неуко население, врз сиромашно население. Токму така е, ова е 19 век. 19 век е точно. И ќе поразговараме и за тоа срамота е во 2023 година. Срамота е во 23 година некој да ти повлијае, ти да речеш Гоце се декларирал како бугарин и при тоа замисля си председател на државата. Не е срамота во 19 век некој човек на нива да му дошол некој рекол и слушај вака и вака, или попот да му кажал, попот наметнат од екзархијата или од патриаршијата. Срамота е во 23 година да си председател на држава. И малку поголема срамота за тие што те избрали. Но не и се толку од мене, продолжи. Не останува бугарската пропаганда. Таман помислија соседиве дека ќе ги прескочиме, ама почнува да действува преку бугарското читалиште во Цариград, бидејќи немаат уште држава, тоа е крајот на 60-тите години. Добро. Немаат своја црква. Читалиште бугарско, добро, разбирам. Преку тоа читалиште, преку негови членови и негови списанија делуваат во Македонија, во македонските општини. Но веднаш наидуваат на голем отпор. И во македонско-црковните училишни општини да погодам, не ги разбираат. Не ги разбираат, не може да ги прочитаат. Агентите кои се испречени таму се жалат не само во Цариград, потоа и на екзархот од 1871 година, дека книгите кои ги испечатиле не ги примаат. Прва општина која дала таков голем отпор е Солунската општина, каде што тамошните македонци не сакале да ги учат и да читаат од учебниците, туку земале од учебници, например, од Кузман Шапкарев и од нашиве, например, од Партенije Зоградски. Со македонско наречје. И многу е интересна една појава таму, се жалат, велат, ние им ги даваме бесплатно, а тие ги купуваат од тој Шапкарев за пари. Значи, бугари ги даваат бесплатно, македонците даваат пари за да... А плаќаат за да си добијат учебник на разбирлив јазик. Од Солунската општина понатаму продолжува отпорот во Прилепската, Битолската, Велешката и така натаму општини. И за тоа има низа на докази. Сега, од 1870 година рековме дека екзархијата ги превзема и издвојува големи буџети. Меѓутоа, од 1877 година веќе тоа пропагандата е превзема во своји раце бугарската влада. Бидејќи црквата им ја формално... Да, црквата им е инструмент сега. Да. Црквата се уште е во Македонија, екзархијата, и тие ги доделуваа средствата на екзархиската црква која плаќа свештеници, плаќа учители и така натаму, кои треба да ја вршат улогата на бугаризација на македонското население. 1877. Тоа е истата година кога Русија почнува војна со Османлиската империја, една година пред тој никогаш заживеан Сан Стефански проект. Сакам да кажам, се поклопуваат работиве некако стратегиски, еве кога е Бугарија во однос на Македонија во прашање, односно рускиот интерес на Балканот. До таа година, значи, екзархијата се разбира и после некоја година, но некаде веќе бидејќи имало војна, па продолжила во 1882 година. Добро.
Но веќе за време на Константин Стоилов, кнежеството Бугарија... Тој е министер за надворешни работи на Бугарија. Тој е министер за надворешни работи. Гледате, повторно имаме паралелизми, нели? И таму министер во Србија, така и во Грција, и така и во Бугарија. Спроведувал нова стратегија и во таа стратегија... Да, пропагандата морала да ги увери треба да ги увери населението дека Бугарија е природниот заштитник на најприродниот активен заштитник. Да. Ова е која година, 2022? Не. А не, ова е 1890 и некоја. Многу стара приказна. Многу стара приказна, бидејќи нели денес ти може да слушнеш, ние први признавме, ние не знам, ви дадовме вакцини, ние ви дадовме ова, ние ви дадовме она. А не дадоа ништо, ама ајде, тоа е. Али муабетот останал, видиш од кога датира. Од кога датира муабетот. А се со цел да се развие бугарско национално чувство. Што вика оваа стратегија на Бугарија во однос на Македонија? Тоа можеш да го прочиташ на 264-та страница. Вика вака, за постигнување на тоа, на остварување на бугарската пропаганда, тој предлагал да се употребат следните средства. Прво, просветување, значи училишта во најшироки можни размери. 2. Една добра организација која ќе не држи во тек со сите работи во Македонија и да е во состојба во еден момент незабавено и успешно да ја пушти во дејство по цела Македонија и Албанија заповедта што би дошла од кнежевската влада. Односно овде зборува веќе за систем, за мрежа. Македонија и Албанија. Какво чудо. Да, каква коинциденција. 3. Поврзување на мрежата на бугарските железници со македонските. Извини, овде мора да се насмеам. Од пругата од тогаш ли се гради без Бугарија? Да, уште ја гради. Има сигурно зашто не некако Господ не дава да се со европски пари не можеме да. И авионската линија месец дена траеше и престана. Но тоа е тоа. Реализирањето на оваа програма од кнежевската влада требало да врви рака под рака со екзархијата. Ова е веќе твој коментар, но се работи за документ кој што е како акционен план на бугарската пропаганда во Македонија, одобрена од кнезот и биле предвидени средства нормално за да купуваат, како се викале тогаш невладините или овие бакшиш новинари? Така некако веројатно. Има ли тие... Па премногу сличности наоѓам во действувањето на пропагандите пред 150, 60, 70 години и денес. Согласно интересите, бидејќи и денес повторно Грција има свој интерес во Македонија, Бугарија има свој интерес во Македонија, само Србија промени плочата поради свој интерес исто така, но ја промени стратегијата пред 80-тина години. Тоа е оној период кај што бугарите викаат србите измислија македонци, но ќе зборуваме и за тоа. Повели Бране? Сега добро е да одиме на 265-та страница. Добро. Каде што имаме точни податоци, да речеме, во мандатот на следната влада од 1894 до 1898 година е предложена нова програма на бугарската пропаганда и тука ги имаме за тие 4 години одобрените средства. Буџетот го гледам, ова е, ве молам, режија, предлог буџетот на бугарската влада од 1894 за Македонија. Вели, Народното собрание за таа цел одобрило буџетски средства во висина од 5.500.000 франци. Ова е документ, Бране, ова не е бабина деветинова. Да, така е. Кој екзархијата требало ги употреби наменски, пази намена. Прво за подкуп на видни турски чиновници, ова е во Турција, така, 2,5 милиони франци. Второ, за подкуп, замисли, на видни турски чиновници во Македонија, 800.000 франци. Значи ги подкупуваш во Цариград, па после ги подкупуваш во Македонија. Трето, погоди за што? За подкуп на македонските чорбаџи по градовите и селата 150.000 франци и четврто за агитатори, агенти 85.000 франци. Значи решаваат да си ја спроведат пропагандата и за тоа знаат дека треба, чувствуваат, мислат дека треба да подкупат по вертикала, од најгоре до најдолу, до последниот агент на терен, да дадат дебела пара и тие, како се вика тоа денес, читав и се разбудваш како бугарин еден ден. Да. Така? Читав дебела литература. Да, дебела, ама тоа е во четвртата категорија, рачунај колку читал онај, можеби, висок државен чиновник кој што се освести дека Гоце бил ваков или онаков, или онај со очите така
со Нобелови амбиции, кој што викаше исти народ сме, същи народ сме. Возможно ли е во 1894 година Бугарија да имала стратегија да подкупува највисоки чиновници на Османлиската империја во 2019, 20, 21 да нема таква стратегија кон Македонија? Да, еве да се заблагодариме на Анастасовски колегата и книгата Борбата за македонскиот идентитет 1870-1912 година. Браво за колегата Анастасовски и за сите кои што ги цитираш овде. И овде е интересно и ова и на Александар Трајановски може, а исто така и Крсте Битовски има доста работено на ова да речем проблематика. Види како сублимат на пропагандите. Може ли ова анализа за школите да ја кажеме? Да, тоа покажува всушност каква е офатеноста на македонските ученици во тој период. Ова се оние бројки школи прејаска што ги читавме, 1100 така, грчки, 1400 бугарски, 200 српски. Еве анализата на Анастасовски. Викат, овие бројки укажуваат дека во споредба со некои земји во Европа, просечен број на ученици, односно запишани ученици на 100 жители во Македонија е 8,7, повисок е од Италија, кај што е 8,2, Романија 5,9, Србија 4,0, Финска 3,9, Грција 3,7, Русија 3,3. Имаме 3,3, три пати имаме речиси, повеќе запишани ученици на 100 жители по глава на жител во однос на Русија. Зошто? Бидејќи се потепале пропагандите дека заинтересирани многу решиле на шангајска листа во топ 100 да не стават уште тогаш. Не знам каде тргна работата по лошо, ама ајде можеби ќе откриеме еден ден. Сега многу учени. За жал сето ова добива своја кулминација после неуспехот на Илинденското востание, а рековме дека најголем придонес во неуспехот на востанието имаат токму пропагандите. Да, не рачунај ти, него јас кога првпат слушнав за ова, мислам кога првпат вака добро податоците ги сретна во твојата книга. Фактички Илинденско востание е во екот на најжестоките пропаганди. Да, тоа ретко се споменува. Сите сме учели историја, имало пропаганди, па но овој пекол на теренот е во исто време, додека тука ВМРО и македонскиот народ се организирале да се дигнат на востание, се умрежувале чети, се правеле бомби, се правеле разни мрежи. И во сиот овој период пропагандите делуваат. Се ти си војвода Комита, што кај извинете, ова е Македонија, бегајте ви од Македонија, сега сами ќе се ослободуваме. Не гледаш да играш политика, со кого можеш, како можеш, по кој начин сметаш дека е соодветен до одредена граница. Нормално се зборувам, разни примери ние сме виделе из историјата. Замисли, тоа е да споредиме организацијата, македонската организација, подигнала востание со една заврзана рака, со едно око извадено, со едно уво кое не слуша и скратена една нога до колена. Да, отприлика така нега. Така подигнала нашата организација Македонска востание. Да не речем, со врзани раце се борела за македонската автономија, слобода и така натаму. За отпорот ќе позборуваме сега или... Ќе позборуваме, само сакам да заклучам. Добро. Дека ваквите засилени и агресивни пропаганди завршија со 4 крвави војни во првата половина на 20 век. Во тие речиси 7 децении, од 1878 до 1944 биле создадени граматни записи за докажување на етничката припадност на македонско население и денес истите материјали кои биле продукти на пропагандите, тоа што го реков, ни се нудат како крунски докази. Ова го повторувам намерно. Да. Сега, те молам во вториот пасус да прочиташ што коментира британски. Кој е овој, да? Тој е британски историчар и писател и така натаму, кој во својата книга Турчинот на Балканот
Тој е коментира публицист пропагандите. во 904 година и коментира пропагандите во Македонија. Еве вака ги коментира. Македонската политика може да се собере во еден збор пропаганда. По целата должина и широчина на земјата нема селанец кој не е предмет на пропагандно влијание, влијание кое ја пронижува целата земја, на север, на југ, исток и запад, и е причина за горчлива омраза меѓу разни националности кои постојат денес. За да се испита подлабоко во состојбата на нештата, мора да се има на ум дека зборот раса, како што имплицираат термините грк, србин или бугарин, нема многу значење кога се зборува за Македонија. Доволно. Значи, што значи тоа? Значи, сепак, пак македонското е поразлично доживено, дури и покрај сите пропаганди. Да. И толку сликовито ја објаснува, вели... Книгата е од 1904 година. Пропагандата пронижува целата земја, на север, југ, исток и запад. И политиката може да се собере во еден збор, тоа е пропаганда. Пропаганда. Александар Амфитеатров. Александар Амфитеатров, руски научник и човек кој бил на теренот на Македонија 2 или 3 пати. Добро. И е одличен познавач на состојбите, го дава следниот коментар. Прочитај. Вика, бугарите со своите заложби ги надминаа сите своји соперници. За да стане Македонија бугарска, потребно беше македонците да се побугарат. Затоа по бугарско-српската војна од 1885-та, бугарскиот владин организам ги впрегна сите сили за бугаризација на македонските словени. Александар Амфитеатров, 760, цитат, ова е 1912 година напишано. Објавена книгата. Објавена книгата. Амфитеатров, Македонија и младотурците. Негова најпозната книга е Земјата на раздорот. Се однесува на Македонија. Да погодам на Македонија, да. Не е тешко да откриеш. Уште едно 15 на минути имаме, за да имаме предвидни лета времето. Ајде малку за овие... Ке одиме ли на доказите сега? Да кажи ми во два збора само отпорот. Каков е на македонското население кон пропагандите тогаш? Најпрвен тој е неорганизиран, но потоа станува организиран отпор преку Македонската револуционерна организација и не само во борбата, туку и преку списанијата. Списанијата кои се делат во Македонија се директно под контрола на Гоце Делчев. И тој ги пушта, тоа може да го видиме од писмата, списанијата како Малешевски Балкан, како Смрт и слобода, Дело и Правда. Но ќе обрнеме, сега, види, овде има едно, јас бях жртвувал и овие изворите само од писмото од Битола, да се заокружи како гледале македонците и што барале... Ево, таму сум. Дајте режија. Јас и Бране се спремаме за емисиите, така да затоа знаеме... Се извинувам. Ова од 273-та страна, писмо од Битола. Затоа знаеме на која страна... Добро, и он на другото ми е... Да, и тоа е важно. Океј, разбирам. Двете битолски писма мора да ги презентираме. Може јас? Да. Во 1912 година, во очи на Балканските војни и поделбата на Македонија, генерацијата на македонски интелектуалци кои на својата кожа најмногу ги почувствувале последиците од странските пропаганди во Македонија, подготвиле едно писмо од Битола. Се обраќаат кому, Бране? Тој е Александар публицист Кон и обштественик. Русин. Александар Кон. Ова е 15 август 1912, пред Балканските војни. Лично му даваат на рака ова. За да се обраќаат на Русија како страна, како фактор кој треба да очекуваат дека ќе им помогне. Ајде вака. Во писмото стои: и така во Македонија вештачки се создадоа покрај грчката пропаганда уште две, бугарската и српската, во последно време и романската. До појавувањето на бугарската и српската пропаганда, словено-македонците, ова бидејќи русите им се обраќаат, така сакаат и истакнат словенскиот елемент за симпатија. Словено-македонците секогаш велеа дека тие се словени и никогаш не се наречуваа бугари, срби или грци. Учеа тие по грчки или словенски, но се зборуваа на чист словено-македонски јазик. Кога веќе споменативе методи не ги постигнуваат целите, тогаш во Македонија се појавуваат вооружените бугарски, грчки и српски чети. И со груба сила и со оружје в раце ги тераат македонците да преминуваат од една нација во друга. И тогаш започнува вистинското братоубиствено истребување на македонците. Сега сметките се собрани, жалната слика е на лице. Речиси четвртина од словено-македонците се истепани, се исклани од турците, а еден дел се иселија во Америка, Србија, Бугарија
и Грција. Овде му ја објаснуваат состојбата каква е. Така е. После Сега му во даваат, му продолжетокот, сега бараат конкретни действија на Од Русија. конкретните действија што ги бараат во ова писмо, македонските интелектуалци од Битол, За отстранување на оваа несреќа, вели. Вика, за отстранување на оваа несреќа, под 1, енергично застапување на братска Русија во полза на Македонија. 2, уништување на бугарската, српската и грчката пропаганда во Македонија. 3, отворање училишта на словено-македонски јазик. 4, востанување црковна независност, автокефалната словено-македонска црква во Охрид. И број 5, слободен развиток на македонската самосвест, тоест на свеста дека словено-македонците се еден и неделив народ. Да. 6. Во името на љубовта кон својата татковина, македонската интелигенција еднаш за секогаш мора да ја прекине срамната продажба на својата совест и чест на бугарските, српските и грчките пазари. Господи Боже, 912 или 2023. 7. Широка внатрешна самоуправа на Македонија. Бра, не може ли ова да го испечатиме вака на еден најголем билборд или да го пуштиме со авион вака да шета низ Македонија? Само датумот. 912 година. Да, само 110 години да 111 веќе, да. 111 години пред денешниот ден, ова го барале, таа помош од братска Русија не баш доаѓа како што ја бараат нашите интелектуалци. Ако има време да завршиме со ова, со има време, вестникот да. Политика. Писмото од Политика. Ова е, дај ми контекст малце, ова е од војводата на 907 година. Добро. Ова е војводата Павле Наумов до селаните во село Тополчан им праќа писмо, ги предупредува дека не смеат да бидат под влијание на пропагандите и дека тие се македонци, не се ни срби, ни бугари, ни грци. И тоа писмо го запленуваат, доаѓа во рацете на српската пропаганда и од таму се истото се преведува и се објавува во вестникот Политика ни во помалку, Белград. ни повеќе во Политика. Во Политика. 1907. Режија, ве молам. Ова се вика из наших крајава, ќе се обидам симултано да го преведувам. Едно писмо. Битола, 10 февруари. Бугарите го започнаа полека својот стар занает, кој 1-2 месеца го имаа прекинато, овде дури малце со сарказам, цинизам. Сигурно за после со што поголема сила да нападнат. Особено се окомиле, велат во Политика, на српското село Тополчани. Тоа е битолско. Некаков бугарски војвода, Павле Наумов, нели, ако не е србин, е бугарин, не е македонец. Не е македонец, да. 907 година. Да. Некаков бугарски војвода Павле Наумов пратил писмо во селото Тополчани кое гласи, и сега да не го читам целото, Да. тој им вика, многу добро знаете, браќа, дека во Тополчани нема срби, нема грци, ниту пак бугари. Ова го пишува во писмото, ови викат бугаринот Павле. Да, и ние го имаме и оригиналот на писмото. Да. Да. Ние сме, во вика, српските македонци. архиви. Србија е за србите, Грција за грците, Бугарија за бугарите. Секој нека прави што сака, тоа ќе си добие. Појасно не може да биде. Не може да биде. Не сме срби, ни грци, ни бугари. Ова е во писмото на Павле Наумов. Да. Не го читам цело, еве, го имате во книгата Така. на Бране, може и на интернет сигурно го најдете. 28 јануар 907, Павле Наумов. И после има коментар од Политика. Ова ми беше Тоа е најинтересно, да. врвно смешно, трагикомично. Ова е коментарот на редакцијата, после ова запленето и објавено писмо, во кое што тие сега се жалат на бугарската пропаганда. Ние денес ги изложуваме сите пропаганди. Да. Тие тогаш србите се жалат на бугарите, бугарите се жалат на србите, само македонци никаде не гледаат во тој период. Е сега коментарот на Политика, а? И на Тито се жалат. И на Тито, да, така е. Ве молам режија со Ама не се жалеле само тие. Ова е врвот на врвовите, сите кои што следите малце Политика и наративите кои што доаѓаат од истокот ќе ви се допадне лаптопот мој да го видиме. Во Политика вели, теоријата за македонизмот не е нова кај бугарите. Тие и претходно ја употребуваат, но само кон србите и српските села, а кај екзархиските села утврдуваат бугаризам. Нека даде Господ да и тие заблудени срби, кои фала Богу не се многу, да се освестат кога ќе го прочитаат ова писмо и да се откажат од македонизмот, бидејќи со тоа не му прават услуга на српството, туку голема штета. Се потпишал некој Небојша. Небојша,
твоите потомци да се здрави и живи денес. Ова е непроценливо богатство. Зошто? Бидејќи овде, не знам дали се свесни гледаш, овдека србите ги обвинуваат бугарите дека измислиле македонизам. Да. А ние што денес бугарите ги обвинуваат србите дека измислиле македонизам во 45, овие им викаат вие измислите македонизам. Дури и во тој македонизам. период имаме каде што бугарите ги обвинуваат србите. Тоа ако се потрудиме, во исто време се обвинуваат за македонизам. Ова е јас сум воодушевен сум од ова. Значи искрено, мислам воодушевен од апсурден аспект, бидејќи за жал некогаш работите мора да ги сведеме на чист апсурд. Редуцио ад абсурдум, за да се осознаат во нивната најголема суштина. Зашто овдека се работи? Што овдека се обидувале од средина на 19 век? Многу активно со организирани планови, со организирани буџети, со стратегии национални усвоени да ги убедуваат луѓето овдека. Дали имаме некоја минутка? Имаме. Ај вака нешто, сега ме асоцираше. Во едно од писмата на Гоце Делчев до Никола Зографов, 1897 година... Никола Малешевски, мислиш? Или... Никола Зографов, мислам беше. Окей. Му вели, му дава насоки и му дава списанија Малешевски Малешевски Балкан. Добро. И во тие списанија да се распоредат во Македонија, во различни места. Му кажува со шифри на кој место. Добро. Сега, ајде да видиме што пишува во Малешевски весник во 1897 година. Побараја... Која страна? Тоа некаде би требало да биде 385-та... Кај доказите некаде таму? Да. Момент само да видам. 300... Малешевски... 385, изгледа понатаму е. 390 и... Еве го, 398. 398 веднаш. И горе има од две списанија на два броја Малешевски Балкан. Балкан, прочитај ги. Што ширел, какви наредби давал Гоце Делчев за Македонија, кој весник и што пишува во него? Во Малешевски Балкан 1897 пишува: едно големо мноштво македонци кои живеат во Софија, огорчено од злокобните информации дека веќе постои сојуз меѓу Бугарија, Србија и Црна Гора за поделба на нашата родна Македонија, ајде и Црна Гора, меѓу првите две држави, за разграбување на нас македонците. Ако нашите скапи жртви уште не ги убедили нашите браќа во нашето постоење како луѓе, како еден свесен народ, а сега си дозволуваат да не делат како разбойниците, што ја делат својата плячка, ние македонците имаме уште сили, што со готовност ќе ги дадеме во жртва на слободата, ќе го спречиме тој пеколен план или ќе умреме со свеста на луѓе пред очите на образованиот свет. Вау! Ова е пропагандата на Гоце Делчев. Ова е пропагандата, контрапропагандата. Контрапропагандата, пардон. 1897 година Малешевски Балкан, друг број, меѓу нас нема ни бугари ни срби, туку само македонци. Тоа на знаење. Еве ги. Малешевски Балкан, Софија, 4 март 1897 и 3 јуни 1897. Или не, 6 март и 3 април, пардон. 6 март. Седмичен орган на македонските борци излегувал од 12 јануари до 15 јуни 1897. Можем и да сватам зашто толку имаме уште време. Па може уште 4-5 минути. Добро. Еве вака. Например, кога сме до весниците, кои Гоце Делчев имал своји пунктови. Добро. Во Чустендил, например, имал во денешен Велинград, тогаш не знам како се викал, таму исто еден пунктов началник му бил Белешков, така се мислам се викаше, и еден на границата со Малешевијата. Тоа му била мрежата, добро. Мрежата. И тие биле задолжени да испреќаат во Македонија оружје, но и весници. Добро. Ги спомнав, значи, Дело и Правда. Сега, што е интересно за тие два весници? Тие биле класични бугарски весници. Добро. Меѓутоа ги презима Гоце Делчев. Добро. Например, во списанието Правда
од бројот 14 го презема. Од тогаш натаму во тоа списание нема веќе бугарски народ. Откако Гоце Делчев ја презема организацијата на тоа списание. И после тоа го дели во Македонија. Разбирам. Слично се случува и со дело, списанието, од бројот 13. Само се пишува за востание, за во Македонија и Одринско, за македонското дело, се пуштаат пароли Македонија на македонците и така натаму. Нема бугарската пропаганда веќе. Така, значи во номенклатурата. Замисли која борба со пропагандата водел Гоце Делчев, бугарската пропаганда. Освен нели на терен кога им го пуштал малку ќосето, да речеме. Да. Но во област на пишаниот збор и треба да го споменеме тука Смрт или слобода, списанието, и тоа одело. Ми се чини Коста Шахов, исто така се Коста Шахов, кој е еден од најголемите новинари во тоа време, пишувал за повеќе македонски вестници, е оној човек кој всушност и го препорачува Гоце Делчев на организацијата, да не забораваме. Така е. А може да го спомнеме и списанието на Ѓорче Петров, и тоа е многу интересно. Бунтовник се викаше. Тоа списание исто е пуштено, само во неколку броја успел да излезе. Многу интересен таму пристапот на Ѓорче Петров, каде што, например, тоа е 1898 година. И тој таму го актуализира Критското востание. Критското. Добро. На овие, да речем, читателите им вели, вика, знаете ли, вика, свесни сте ли кој го подигна тоа востание таму? Дали оние интелектуални кругови или некои кабинети или обичниот човек? Таму, вика, тој најсиромашниот селанец и работник, тие го подигнаа востанието. Така треба да биде и во Македонија. Им прави асоциација, затоа што успеало, нели, Крит да се ослободи. Значи, за цело време војводите, најголемите војводи, водачите на Македонската револуционарна организација, активно се борат со контрапропагандата, нели, не само со ќосето и познатите методи. Да, и тие си имаат своја пропаганда. Значи, тоа е званична пропаганда на Македонската револуционарна организација. Нема ништо случајно. Значи, до тој степен отпорот на Македонската револуционарна организација и воопшто македонците почнала. Бране, за крај, сега јас и ти правиме званично отпор на странските пропаганди и ја имаме македонската контрапропаганда, односно јас и ти. Да ги поздравиме сите дипломатски представништва во Македонија, сите не следат. Планираме едно 460 емисии да направиме, бидејќи времето лета. Не знам дали си свесен, зборуваме 90. Да, јас не можам, не сум свесен дека толку 90 минути. Да. Сега да тргневме со воз за Бугарија, уште ќе бевме на истото место, бидејќи нема пруга како што немало и пред 150 години. Наредниот викенд имаш некои обврски. Да. Здравие Боже, за 2 недели се гледаме повторно. Веќе во план имаме уште, навистина, шала на страна, едно 5-6 концепти различни за што се би изборувале, бидејќи јас навистина уживам во ова, уживам затоа што знам дека и сите кои што не гледаат уживаат во плодовите на твојот грандиозен труд. Уживаме во документите, тие се во вистината. Да, во вистината. И те молам, подај ми ја книгата, бидејќи мојата дома си ја чувам. Македонци, милениумски сведоштва за идентитетското име е книга која што во моментов мислам дека и не може да ја најдете овие денови или веќе излезе. Има во некоја од книжарниците. Но останати се уште колку? 2-30 примерока можда. Да. Но третото издание, како што разбрав, следи така да резервирајте си со повреме на мое огромно задоволство. Овој грандиозен труд на Бранислав Светозаревиќ доаѓа до се повеќе луѓе. Бране, ти благодарам од срце. Нешто за крај, имаш 30 секунди ако сакаш како заклучок. Не знам што да ти кажам. Едноставно нашава македонска приказна нема ни почеток ни крај, но на сите
гледачи ваши, а знам дека се во стотици илјади, им препорачувам добро да размислат секогаш кога гледат телевизија да препознаваат што е она што е добро за нив, што е она што не е добро за нив. А ми се чини дека оваа емисија ќе им помогне. Ти благодарам многу. Ова беше емисијата која што непријателите на македонското дело не би сакале да ја гледате, но вие имавте таква среќа и оваа вечер петочна во вечерното шоу да го имам професор доктор Бранислав Светозаревик. Ви благодарам, се гледаме утре по 22:30, до тогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, извлекувајте собствени заклучоци и верувајте на вистината, на доказите и на фактите, а не на странските пропаганди во Македонија кои што се живи и повампирени и ден денес. Добра ноќ, Македонијо, главата горе.